Добар ден, драги ученици! Добродојдовте во видеолекциите по физичко и здравствено образование за трето одделение. Јас сум Стојанка Златкова, одделенски наставник во Општинското основно училиште Орце Николов, село Ињово, општина Радовиш. Во овој видео час ќе имаме наставна содржина тркалење по надолжна и напречна оска. Прво да видиме кои цели ќе ги постигнеме на овој видео час. Цели на овој час: јакнење на горните и долните екстремитети и подобрување на нивната координација при тркалење, развивање на моторичките и функционалните способности на организмот, развивање на мускулатурата на рацете, нозите и големите мускулни групи. Да изведува движење по надолжна оска на своето тело и да ја увежбава рамнотежата на телото. Да ја развива способноста за општа подвижност на локомоторниот апарат и координирано движење во просторот. Да ги осознае техниките на тркалење и да знае да се тркала по надолжна оска. Но пред да започнеме да вежбаме, потребно е да знаеме неколку работи. Треба да сме расположени и насмејани за добар почеток на часот. Секогаш треба да сме облечени во лесна и спортска облека за да бидеме опуштени при изведување на движењата. Треба движењата да се изведуваат правилно за да се избегнат повреди. Треба да си обезбедиме слободен простор за вежбање. За време на вежбањето треба да внимаваме на дишењето. Часот го започнуваме со вежби за загревање на телото, а секоја вежба ја повторуваме пет пати. Вежби за правилен развој на врат, раменскиот појас и рацете. Телото е во исправена положба, рацете на половина, со главата се прават движења лево и десно. Неколку пати се повторува оваа вежба. Исто и во втората вежба, телото е во исправена положба, со брадата се прават движења кон рамото, лево и десно. Во третата вежба стоиме во расчекорен став, рацете се исправени, расширени во висина на рамената, се прават мали кружни движења во пределот на рамото, назад и напред. И оваа вежба се повторува пет пати. Исто како и претходната вежба, со рацете се прават кружни движења само во пределот на лактот во лево и десно. И оваа вежба се повторува. Во следната вежба, телото е пак во исправена положба, грбот е исправен, со рацете се прават челни кругови, напред, назад. Телото во третата вежба е исправено, рацете се покрај телото, се подигаат нозите на прсти, заедно со нозите се подигаат рацете над главата и повторно се враќа во првобитната положба. После овие вежби правиме кратка пауза од 10 секунди со цел опуштање на мускулите и зглобовите. Вежби за мускулите на стомакот и грбот. Телото се наоѓа во легната положба. Се подига прво левата нога, свиткана во коленото, и се враќа назад. Потоа се крева и десната нога, свиткана во коленото, се враќа назад. И потоа се повторуваат наизменично со нозите овие вежби. Следната вежба е, телото пак е во легната положба. Ногата исправено се подига нагоре и се враќа назад. Истото тоа се повторува и со другата нога и оваа вежба се повторува наизменично. Во следната вежба телото се наоѓа во легната положба, нозите се свиткани во подколеницата, горниот дел од телото се подига до седачка положба и се враќа назад. И оваа вежба се прави пет пати. Вежби за истегнување на мускулите. Телото е во исправена положба. Рацете се фаќаат зад грбот, Рацете полека се подигаат нагоре и се спуштаат надолу. Во следната вежба, телото е во исправена положба, едната нога се подига нагоре и со телото се наклонуваме кон исправената нога. И тоа го повторуваме со двете нози. Во третата вежба, телото пак е во исправена положба, но едната нога се подига странично и со телото се наклонуваме кон исправената нога. И тоа го правиме и со другата нога. После вежбите за загревање на телото, ќе се обидеме да ја освоиме новата наставна содржина, тркалење по надолжна и напречна оска. На овој час треба да ги совладеме техниките на тркалење по надолжна и напречна оска. Треба да научиме како се тркала по надолжна оска во домашни услови, но истата вежба може да се изведе и во природни услови. Потребно ни е душек или подлога за вежбање. Насоки за правилно изведување на вежбата. Телото се поставува во легната положба. Нозите се споени за да телото има целосен контакт со подлогата за вежбање. Потоа се исправаат рацете со споени дланки. Во оваа положба телото има целосен контакт со подлогата. На даден знак се почнува со тркалење на десно со бавно темпо, се повторува три пати. Потоа вежбата се повторува на лево три пати. Еве, јас ќе ви покажам видео. На десно се прави. Еве, пак ја повторуваме вежбата. Еве, на лево и на десно. Се прави пауза за опуштање на мускулите со правилно дишење и вежбата се повторува неколку пати со различно темпо. За следната вежба постапката е иста, само рацете ги вкрстуваме на градите и се тркалеме напречно. Оваа активност со тркалење може да се изведе во природни услови, но со рацете треба да го покриеме лицето за да не дојде до повреди. После усвојувањето на техниката потребно е да ги опуштиме мускулите. Легнете на грб и со помош на рацете свиткајте ја едната нога кон градите, потоа другата и така наизменично се повторува неколку пати. Следната вежба е легнати пак на грб, со помош на рацете свиткајте ги нозите кон градите и исто така и оваа вежба се повторува неколку пати. Еве, имаме и опуштање на мускулите пак со лежење на грб, се опуштаат и рацете и нозите. Со ова, ученици, часот заврши. На крај ќе ви кажам, во здраво тело, здрав дух. За да се одржува здравиот дух, треба да се негуваат следниве навики: редовно одржување на личната хигиена, консумирање на здрава храна, физичка активност, редовен, мирен сон. Ви благодарам на вниманието.